Hello, this is another English lesson for the 8th grade students. I'm your teacher for today. My name is Tatiana Panowska. And today's lesson will be about the present perfect tense for recent past. На днешниот час ќе ви зборувам за употребата на граматичкото време present perfect за действија кои што се случиле во блиското минато. At the end of the lesson, you will know how to talk about activities from the recent past using the present perfect tense, and you will know how to use the adverb just to talk about an activity from the recent past. На крајот од овој час, вие ќе знаете како да зборувате за действија од блиското минато со употреба на граматичкото време present perfect и како да го користите прилогот за време just за да зборувате за действија кои што се случиле во блиското минато. So, let's begin. We use the present perfect tense to talk about something that has happened in the recent past. Го користиме граматичкото време present perfect за да зборуваме за действија кои што се случиле во блиското минато. You will ask, why? Why using the present perfect when the action is from the past? Можеби некој ќе се запраша зошто? Зошто да користиме present perfect кога действието е од минатото? The answer is we use the present perfect tense because the effect, the result of the past action is in the present. Значи, одговорот на тоа прашање е дека користиме граматичко време present perfect затоа што ефектот, односно резултатот од тоа минато действие е видлив во сегашноста. For example, look at me. Look at me. I've put my glasses on. I have put my glasses on. Како што гледате, реченицата е во present perfect. I've put my glasses on. Но действието се изврши во минатото. Единствено што е сега присутен резултатот. Значи, резултатот од тоа действие е присутен. Очилата се видливи, а и ефектот од тоа действие е видлив. I can see better. Можам да гледам подобро. Next example. Look. I've made myself a glass of lemonade. Or I have made myself a glass of lemonade. Иако целосно активноста за изработката на лимонадата е во минатото, резултатот е видлив. Чаша со лимонада. Исто така и действието се извршило во блиското минато, бидејќи, нели, гледате, се уште лимонадата не е ниту испијана. Another example will be for some other person. He's lost his key. He has lost his key. Реченицата е во present perfect затоа што резултатот од действието од минатото е видлив. He can't get in. Не може да влезе дома. Кога би ги превеле речениците на македонски, би било I've put my glasses on, ги ставив очилата, I've made myself a glass of lemonade, си направив лимонада. Тие реченици во превод на македонски се во минато време и често учениците ги збунува да употребуваат минато време во кога би требало да употребуваат present perfect. Затоа, внимавајте, ако действието има резултати во сегашноста, резултатите ако се видливи во сегашноста, тогаш мора да се употребува present perfect. To mark that the action has happened very recently, we can add the adverb just. За да означиме дека действието се случило
многу брзо пред да почнеме да зборуваме за него, тогаш го додаваме прилогот за време just. So the same sentences will look like this. I've just put my glasses on. Or I have just put my glasses on. I've just made myself a glass of lemonade. Or he's just lost his key. So what do you think? Where is the place of just in a sentence? You're right. It is between the helping verb have or has and the past participle of the main verb. Значи, местоположбата на just во реченицата е помеѓу помошниот глагол have, односно has, и главниот глагол во past participna форма. Now, let's do some sentences. What can we see here? A man is running after the bus. The bus is leaving. So, we can say he has missed the bus. Зошто користиме present perfect? Затоа што действието се случило во блиското минато и резултатот е видлив. Не може да го стигне автобусот, значи ќе треба да чека нов или да оди пешки. Here, it is obvious, right? He's just scored a goal. Действието е во блиското минато и резултатот е видлив. Топката е во мрежата. Here we have wet floor, caution. Значи, резултатот е воден под. And the sentence will be, they've washed the floor. Реченицата е во present perfect, затоа што резултатот од действието е видлив во сегашноста. I've finished my meal. And she has just arrived. Таа току-што пристигна. Се уште не е ниту распакувана, значи действието се случило во блиското минато, а резултатот е видлив. Ја гледаме кај што пристигнала. So that's all for today. Thank you for watching and goodbye.